Вие сте со најновата Телма Амбуланта. Добре дојдовте на почетокот на уште една нова здравствена едукација. И денеска, како и секојдневно, несебично ќе му посветиме внимание на вашето и нашето општо генерално здравје во Македонија. Како што знаете, секојдневно ви информираме на различни теми од областта на медицината со врвни и еминентни лица од докторската фела. Темата која денеска ќе обработиме е малку повеќе поврзана околу дигестивниот систем или пак во делот на абдоменалниот предел од човековиот организам. За целокупниот тој дигестивен тракт или пак воопшто околу дигестивниот систем. За можните видови на заболувања, малку повеќе фокус ќе ставиме кон дебелото црево, но и за еден релативно, може би не е толку нов, меѓутоа може би не е доволно прочуен метод. Станува збор за лапароскопија. За сето тоа што представува тој третман или пак тој оперативен зафат, начинот како се извршува или пак воопшто околу неговиот пристап, денеска во продолжение зборуваме на моје огромно задоволство со професор доктор Владимир Димов, специјалист по обшта хирургија, субспецијалист по дигестивна хирургија и еден од пионерите на лапароскопската абдоменална хирургија, еден од најпознатите експерти за лапароскопија во Европа. Професоре, добро дојдовте во Телма Амбуланта. Добар ден, се вашите слушатели. Да, вие сте дел од тимот на Џибадем Систина. Би сакал на почеток еве да позборуваме пред да се префрлиме на лапароскопијата за тоа што воопшто представува абдоменалниот систем или пак дигестивниот тракт, една вака една лична карта или пак еден ваш опис. Дигестивниот тракт е еден од најголемите системи во телото на човекот и тој наједноставно кажано започнува од устата, хранопроводот, сите органи кои се наоѓаат во абдоменот и завршува со цревата, дебелото црево и анус. Тоа е просто една карта на дигестивниот тракт и во тој дигестивен тракт, освен таа туба по која што се движи храната, се наоѓаат хепарот, панкреасот, слезенката, сите органи кои се сместени во стомакот и сите тие представуваат дел од дигестивниот тракт. Освен тоа, и дзидот на абдоменот представува исто така дел од дигестивниот тракт и тоа е проблематика со која што се занимава дигестивната хирургија. Постои ли дел кој е најчувствителен, професоре, во делот на, не знам, дигестивниот тракт или пак во делот на абдоменот? Дигестивниот тракт е орган кој што има голема функција, кој што е секојдневно оптеретен. Ако тргнеме од тоа дека секој ден се храниме, дека со храната внесуваме најразлични субстанции кои што е во најновото време покажуваат дека се главната причина зашто се развиваат некои болести, па да тргнеме до тоа дека главната жлезда огромна која што по својата тежина има само 100 грама, но многу кратно ја надмашува секрецијата и учествува во варењето на се што ќе внесеме во организмот, тоа е панкреасот, до јетрата која што детоксицира се што ќе внесеме во организмот, така да дигестивниот тракт во целина земено е извонредно совршенство. Обременет, значи со голема работа се врши таму дневно и со самото тоа што се врши и се сретнува со најразлични нокси кои што доаѓаат од надвор, тоа е изложение на заболување. Да не забораваме дека се што внесуваме од надвор никако не би можело да влезе во организмот, ако пред тоа не биде обработено. А тоа е работа која што вршат абдоминалните органи и следствено на сето тоа и заболувањата се бројни. Да, имаме видео материјал, би сакал тој да го погледнеме во делот на абдоменот, да видиме за ова што конкретно зборуваме и како истиот функционира. Значи, од почетокот, од устната шуплина, па се до анусот, онаму каде што излегува внесената храна. За среќа, црниот дроб го имаме како орган кој се регенерира, кој се обновува во континуитет, постојано или? Да, додека е тој здрав, тој се обновува, но во моментите кога веќе нема да биде во таква состојба, тоа има голема резерва, но затоа кога оштетувањето и дури и тоа ќе го надминат, тоа представува во тој момент еден процес кој што не може да се врши како што треба и последиците се ги гледаме многу лоши. Да, некако следствено се движиме кон дебелото црево, зашто малку денеска можеби по конкретно и би
би зборувале. Би сакал да споменеме, ние на почетокот денеска споменавме дека во самата најава кога зборував за вас, дека навистина е многу важно човек да се чисти или пак да се празни народски кажано во континуитет и тоа минимум барем еднаш во текот на денот, а добро е било да биде и два до три пати. Дали е тоа точно? Ете, тоа е во идеални услови така кажано, меѓутоа постојат бројни фактори кои што тоа го прават или некој да има повеќе пати од еднаш, или некој да има повеќе денови да нема столица, сигурно дека сето тоа дава влијание врз здравјето на човекот, бидејќи тоа значи автоматски задржување на токсичните материи во организмот, а задржувањето на токсичните материи во организмот дава лоша реперкусија во целото здравје, бидејќи се внесуваат токсините. Еве само уште ова да го објасним и одиме кон тоа е хранопроводот. Да. Од тука е првиот контакт на храната, таа представа една цевка од каде што влегува понатаму во желудникот, од желудникот понатаму се движи низ тенките, па дебелите сева, а по пат се случуваат бројни биохемиски реакции, кои што имаат како цел да се искористат хранливите и корисни материи од храната, а да се неутрализираат токсичните материи. Тоа е долг пат, ако го земеме во метри, тој пат од внесување на храната до исфрлањето просечно е некаде околу 6-7 метри. И при тоа се одвиваат бројни процеси. Ете гледаме, желудникот го поминува, тенките црева и потоа по дебелото црево исфрлање на храната. Тоа е сосема шематски кажано, при тоа е огромна улогата на панкреасот, на јетрата, на жолчката и воопшто на новиот орган, тој сега е веќе одвоен како орган, мезентеримот на цревата, каде што ресорбираната храна бариера поминува за да влезе во крвта, затоа што ако таа влезе во иста форма во која што ја внесуваме, ние не може да живееме. Така да, тоа е еден извонредно комплексен орган, не е само орган во кој што се влегува и поминува храната, напротив, ето тука го гледаме, тоа е панкреасот. И панкреасот има важна улога. Панкреасот има извонредно важна улога, тоа е многу мал орган како орган, но со извонредно голема активност. И осим тоа што учествува во варењето на храната е место каде што се лачат бројни хормони кои што спаѓаат во ендокрините хормони кои имаат многу други функции во организмот. А што е ова? Ова е јетрата. Ова е јетрата, за неја кажавме кои се функциите, бројни детоксицирачки, ова е жолчното кесе со каналите кои што ја внесуваат жолчката која што се создава во јетрата во организмот, во цревата и функцијата на жолчката е нешто слично како кога си ги миеме раците со кога се масни, ставаме детерджент и тоа е тоа што треба да возможи да се направи алкална средина и да се растворат мастите за да може понатаму да се ресорбираат. Интересно е што може да се функционира и без жолчката? Мислам, без жолчна кеса може да се функционира, но жолчката тогаш кога се извади жолчната кеса влегува сама во дигестивниот тракт, така да жолчката не може да се живее без тоа и нема како, а жолчниот мевр е само резервуар на жолчната кеса. Резервуар на жолчката, но тоа кога во еден момент ќе заболи, човек може без проблем да живее и без тоа, но не без жолчка. Кујдовме и дебелото црево и анусот онаму каде што излегува. Исто важен орган. Апсолутно, да, па да, нормално. Се е важно. Се разбира. Онаму каде што излегува непотребниот или так, пак искористениот дел од целокупните хранливите состојки се останале. Со други зборови од ова што вие го покажувате овдека, значи се ова од внесувањето на храната, од храноопроводот до излегувањето на храната и сите органи кои што се во абдоменот, тие се фактички дел од нашата проблематика со која што ние секојдневно се занимаваме. Да. Е сега ако може и другото видео да најавиме нешто што би се случувало, а тоа би значело и премин кон малку конкретно фокусирање на разговорот. Што е ова, професоре? Значи на 13 и 14 април оваа година има голема меѓународна конференција која што е организирана од MTCC, значи Mediterranean Task Force for Cancer Control или Медитеранска група за контрола на карциномот заедно со Аджибадем Систина болницата,
со подкрепа на сите релевантни здруженија, како што се Македонската лекарска комора, како што се Здруженије на дигестивни хирурзи, Здруженије на гастроентеролози, Здруженије на патолози, Здруженије на онколози, сите друштва кои што на некој начин учествуваат во лекувањето, спречувањето и третманот на карциномот на дебелото цело, односно малигните заболувања на дебелото цело. Ние сега сме во март месец, кој што е месец на подигање на обштоцената свест во меѓународни размери во борбата против колоректалниот карцином, а оваа голема конференција која се одржува со повеќе од 30 поканети предавачи од целиот свет, треба да се занимава со проблемот на причините на појавата, начинот како да се превенира, начинот како рано да се открие, начинот како да се третира и како да се лекува во сите форми болести, бидејќи колоректалниот карцином во овој момент представува еден од најсериозните предизвици на човековото здравје. И конференцијата е особено посветена на помладата популација, бидејќи она што е забележено и она што загрижува многу во светски рамки, тоа е дека појавата на карциномот, која што некаде беше болест на старите луѓе порано, сега станува болест која наоѓаме во раните години, на 20, 30, 40 години, дури и во детските возрасти под 20 годишни. За жал, да, статистиката е таква. Верувам дека ќе се промениле некои работи, особено во делот на што е можно поголема здравствена, медицинска едукација, луѓето, барем што е до нив, да може да влијат за намалување или пак за, нели, да може да се превенира нешто. Видите, конференцијата се бави со тоа што поентата е дека карциномот е болест која што може да се превенира. И како за секое заболување, најважна во етапа во најважната етапа во лекувањето, намалувањето на инциденците е да се превенира болест. И точно на конференција ќе се занимава со таа работа, ќе имаме мерки кои што треба да доведат, кои што се евентуално причини за појава на болеста, кои што со промена на начинот на живот, начинот на хранење, може да е симната инциденција на појава на болеста, потоа во рано откривање, значи ако веќе го има рано да го откриеме, каде, кај кој, дали постојат семејства, дали постојат оптеретености кои што се генетски, кај што треба да го побараме порано за да можеме на време да го откриеме, начинот на кој ќе се открие и потоа начинот на неговото лекување. Значи начинот на лекувањето кое што може да биде од гастроентеролози, од дигестивни хирурзи, па се до крај до онкологијата која што треба да даде дефинитивно излекување, дури и во етапите во кои што болеста е понапредната од друга. Патологијата исто така е предмет, бидејќи патологијата и не е веќе она што се гледа под микроскоп само, него се бројни испитувања кои што се прават, кои треба попрецизно да определат природата на туморот, за да може и лекувањето да биде поефикасно. Предно, ако споменавте колоректален карцином, што представува? Значи, дебелото цело во принцип е поделено на два дела. Тоа е колон, кај што се, да кажем, 80-90% од цревото и завршниот дел на цревото, последните 20 сантиметри, кој што е ректум. И затоа тој се вика колоректум, бидејќи и по своето попотекло, и по начинот на болестите, и по начинот како болестите се развиваат и како понатаму имаат прогнози, се разликува меѓу себе. И затоа дебелото цево е поделено на колон и ректум, и затоа е колоректум цевек. Иначе, колоректалниот карцином или малините заболувања кај дебелото цево во последните 20 години се во една огромна експанзија и представуваат многу сериозен проблем. На што се должи тоа? Бројни се причините за тоа од што може да биде причина. Основната и најважна причина најверојатно е во начинот на живење и начинот на хранење. И не за џабе важи изреката дека здравјето на еден човек влегува преку устата и дека она што го примаме како материја, она со што се храниме е голем предуслов за да имаме и добро здравје. Сигурно дека тука е една голема причина начинот на хранењето, е една голема причина поради која што се доведува до појава на оваква болест. Знаете дека денеска начинот на живот е таков што хранењето не е она што било некој пат. Подготвувањето на храната битно се разликува. Храната која што ја примаме веќе е технолошки повеќе од пола обработена во моментот кога ќе ја добиеме. Начинот на одледување на основните продукти е променет.
Најверојатно и заради потребите. Зголемено населението има потреба од пониски цени и така и затоа се воведува технологија која што најверојатно покрај ова, заедно со генетските фактори кои што одредени групи на луѓе ги водат, а при тоа не се свесни за таа работа, доведува до овој резултат кој што го имаме денес. Многу повеќе треба и време експанзија. И внимание да посветиме на начинот со што се храниме и доколку можеме да селектираме, иако, како што и вие велите, индустријата си го чини своето, она млеко кое денеска се конзумира не е истото млеко кога било, нели некогаш млекарниците си имаат свој бизнис. Го земам како пример. Истото важи и со останатите продукти. Точно заради ова што се и вашите емисии сега, она што треба основно да се направи, она што може би помалку од се е потребно и пари, тоа е подигање на општествената свест и затоа овој месец во светот е месец на подигање на општествената свест од опасноста од колоректалниот карцином. Во таа смисла, ние сега ќе издадеме три брошури, во кои што пациентите кои ќе можат да додат по амбуланти различни, не само кај нас, секаде, ќе можат да ги взимаат и да читаат, во кои што една да ќе биде за болката, која е таа болка на која што треба да ја обратиме внимание кога би ја имале, каква треба да биде по карактеристиките, за да може болниот на време, пациентот на време да побара помош. Второто е... Тоа е многу важно. Да, тоа е многу важно. Второто е дека, втората брошура ќе биде дека уопште карциномот на дебелото цево е болест која што може да се превенира, кај што ќе прочита пациентот што е важно во неговата исхрана, во начинот на живење, за да може да го сведе тој ризик во најмала можна граница што може да биде за него. И третата за уопште туморот на дојка и за другите тумори во организмот, како пациентот да обрати внимание, да препознае некои симптоми кои ќе му дадат можност уште во раната фаза да се обрати на доктор, да побара помош. И тоа се е во функција на тоа подигање на општествена свест. Една убава здравствена едукација која наистина... Точно, додека чекате во амбуланта некаде, можете да ги земете ти, да погледнете, може да прочитате таму, може да прочитате дома, тоа ќе биде во 70-80.000 примероци и стално ќе се преиздаваат, бидејќи тоа веќе постои во 20-ти на земји, ние сме го добиле тоа право и тука да ги издадеме кај нас. И мислам дека вложувањето на тоа што таму го вложуваме, тоа се многу ситни пари, а ефектот од тоа е едно општо подигање на свеста и начин во кој што и пациентот сам ќе учествува во раната диагноза. Да, за лапароскопскиот третман на карцином на дебело црево денеска во Телма амбуланта зборуваме со почитуваниот професор доктор Владимир Димов, специјалист по обшта хирургија, субспецијалист по абдоменална хирургија. Професоре, би сакал малку да се осврнеме и на лапароскопијата, на тој вид на хирургички третман или пак интервенција, како вие нарекувате, па што представува истата и во кои случаи е можна да се извршува? Значи, лапароскопијата, само со неколку зборови ќе кажам, започнува некаде во 90-тите години, на почетокот на 90-тите години, и започнува на начин на кој што преку најмал достап може да се изврши интервенција. Она започнува со жолчен меур во 90-та година, ние тука во 92-та година првата интервенција сме направиле, меѓу првите во Југославија, мислам дека сме први, но меѓу првите во Југославија на клиниката за дигестивна хирургија. И од тогаш наму со огромни чекори лапароскопијата навлегува во полето не само на дигестивната хирургија, таа навлегува во полето и на градната хирургија, и на торакалната, и на урологијата, гинекологијата, да не зборуваме и така, секаде. Зашто? Заради тоа што овозможува со најмал возможен достап да ја завршите истата работа, која ја завршите со голема операција, голем рез, и при тоа бенефитите за пациентот се огромни. Значи, тој добива интервенција во која што се е направено како при отворена хирургија, дури и подобро во многу случаи, а при тоа има мала рана, многу бргу се повраќа во нормалниот живот, многу помалку има болка, многу помалку има постоперативни компликации, кои се компликации на големи резови и така, многу помалку инфекции на рани следствено тоа, затоа што таму е многу мал достап. И на прашањето каде може да се употребува, секаде. Нема болест во абдоменот која што, сега бидејќи збориме за абдомен, нема болест во абдоменот која не може да се третира лапароскопски, вклучувајќи ги не само болестите на органите внатре во дигестивниот тракт, туку и на ѕидот, како што се
херни како што се постоперативни херни, ингвинални херни и најразлични други промени. Значи таа се занимава со од почетокот до крајот, како што го опишавме дигестивниот тракт, со се. Нема јасна контраиндикација, се каже оваа болест не може да се третира лапароскопски. Значи секоја болест може да се третира лапароскопски, но ако во одреден момент или кај одреден пациент се оцени дека таа треба да се заврши на друг начин, таа може во секое време да се преврти во класична хирургија и да се заврши, но ако може да се заврши лапароскопски, бенефитите за пациентот се големи. Како би го објаснила тоа? Да, како се изведува, не? Така тоа е. Не, само да ви кажам со неколку збори. Како се објаснува тоа? Порано беше кога се појави кај жолчниот мер, вика, ама не, подобро е кога ќе се отвори, кога ќе се види. Да се види. За да денеска, еве на пример, имаме ситуација во која што би треба, не знам што треба да се случи да оперирате еден човек отворено. Секој веќе го знае тоа, сите дошле. Значи тоа е истото што е за жолчниот мер во светот е за се. Како што е жолчниот мер златен стандард дека се оперира лапароскопски, во светот тоа е исто и за дебелото чрево и за многу други болести. Бидејќи е докажано дека и ефектите за време на операција, и ефектите после операција, и бидејќи за тумори кога се работи треба да имаме ефекти и за подолг временски период, се најмалку еднакви или подобри при лапароскопија, да не зборуваме дека самиот одговор на организмот на лапароскопските интервенции е многу по-лесен, по-добар, по-приемчив се за самиот организам, отколку тоа да биде со класични големи резови. А и факт е дека станува збор за посовремен метод, нели, за разлика од класичната интервенција. Што е посовремен метод и, например, луѓето кои што не се занимаваат со тоа или пациентите кои што нормално немаат обяснување, ќе кажат, ама друго е кога ќе отворат све се гледа. Ние тоа што го гледаме внатре, го гледаме на екран со зголемување од 4 до 5 пати. Тоа значи дека секој едно капка од крварење кое при отворена хирургија може би не би го приметиле, тука изгледа како сериозно крварење и се збринува на тој начин. Значи, мислам дека веќе знаат и пациенти и сеа веќе повеќе е прашање на докторите на вистина да го направат тој свич, нели, да се превртат и да го разберат дека тоа, ајде за постарите доктори тие може да се пензионираат без лапароскопија, помладите доктори сакаат или не кеат, треба да усвојат таа техника затоа што тоа е техника на иднината и тоа е веќе техника која што пациентите идат и ја бараат бидејќи интернетот денеска дава можност еден пациент со самото сознание од што е болен многу јасно да влезе во интернет и да ги види кои се можностите на лекување и да прочита каква е состојбата која што не базира на локални кажувања, базира на еден општ глобален начин. Глобален начин кој што каде што многу многу случаи има за тоа за да можат да излечат заклишок и да кажат златен стандард. Тоа е на пример кај колоректалниот карцином во моментот и кај други, ви кажувам, состојби, но по принцип секоја слезенка, јетра, панкреас, желудник, хранопровод, дебело црево, тенко црево, херни, сето тоа се оперира по лапароскопски. Ајде сега како оди целиот начин или пак скалесто еве работата. Најпрво ми се врши нели снимка, нормално да се види каква е состојбата со дебелото црево. Тоа е за дијагноза. Тоа си е веќе во делот на дијагностиката. Меѓутоа лапароскопската интервенција како се извршува? На кој начин се одвива? Се прават 4 дупчиња од кои 2 се по пола сантиметар и 2 од сантиметар на стомакот. Од на стомакот, да. Едното е камера, другото се инструменти со кои што работиме и операцијата се изведува на истиот начин како што би ја направиле и при отворена хирургија, да. Колкави се дупчињата вака од прилика, не знам, за да влезат инструментите или како? За да влезат инструментите, да кажам дека 2 се по 1 сантиметар на кожата и 2 се по пола сантиметар на кожата. Затоа што вака навидом нели изгледа доста ситно. Нема магионичарство ништо у таа работа. Тоа е се нема. А може да се работи, да се функционира, знаете, тоа е малку. Апсолутно и при тоа организмот тоа го регистрира дека нема такво нарушување, друго не ги пипаме органите со рака како што би ги пипали и они и тие на тоа реагираат многу полесно, многу добро. Се случува пациент денес кога го оперираме перисталтика, односно гасови има веднаш после операцијата и тоа не може да биде при отворена хирургија заради тоа што таму чим го пипнете цревото тоа реагира. Овде само го допираме со инструментите и тоа многу полесно. Многу полезно реагира. Пациентот нема болка после операцијата, бидејќи нема рез. Да. Иначе би имал рез, да кажеме,
18-19-20 сантиметри рез би имал, сега нема рез. И тоа организмот позитивно го реагира. Нема болка, рано се придвижува, рано проработуваат цревата. Многу помал број на постоперативни компликации од типот на инфекции, попуштање на рани и така. Така да ви кажувам, за да една метода во светски размери достигне до нивото да биде златен стандард, треба да ги поминава сите тестови. Кои ще се барат и онколошки, значи да е извадено доволно материјал, да се извадени жлезди, да има постоперативен период слободен, значи да нема рано да се појавува туморот. Се е тоа поминато за да се каже дека лапароскопијата во лекувањето на дебелото цево е златен народно стандард. Народно качано е веќе ќе ми изли... Или златен стандард или препорачана. Да. Како, да, како... Како прва линија на, ако има можности, за тоа што види, за да изведувате вие оваа, треба да имате и обучен тим, треба да имате изворедна техника, бидејќи сето тоа мора да биде така направено да безбедноста на пациентот нити во еден момент не доаѓа во прашање. Апсолутно, и човек кога има мака, таман работа да мисли која ќе отиде, дали ќе биде во сигурни раце. За жал се случуваат и несакани ситуации, меѓутоа, кај врвните, не знам, клинички, кај врвните клиники тоа воопшто не треба да биде знак прашање за тоа што човек оди тамо за да се врати во нормална состојба. Значи, да се разбереме, медицината не е математика. Во медицина се секогаш можни да има различни усложнения, различни проблеми, затоа што тоа све не зависи од техниката, зависи од целиот склоп на околности, вклучувајќи го и самиот организам на човекот, нивото или стадиумот во кој е болеста и така, така да нема хирургија која што е 100% ослободена од компликации. Но, тие компликации во светските размери, кога зборуваме за компликации, има проценти во кои што тие се дозволени и таму кај се дозволени треба кога третираме успешност или неуспешност да знаеме дека процентите на успехот или неуспехот на еден човек или на една установа се во рамките на светски стандарди. Стандарди. Правила, а светските да. Стандарди предвидуваат и можност од компликации, но не може тие да се предвидени 1-2% да кажеме, а вие да имате 15% или 20% или 30%. Да, тоа е веќе аут. Да, тоа веќе зборува дека грешката може да биде надвор од, од методата, затоа што и самата метода, самата болест има свој ризици. Да, еве на пример лаечки кажано, ќе ми извините, имаме ситуација на, не знам, подредено малигно заболување во делот на дебелото црево. Според тоа што јас имам познавања, значи се вади тој дел каде што веќе канцерот се наоѓа. И се оди до здраво, до здраво дело. Да, и горе и доле. И горе и доле. Се оди до здрав дел и истите се спојуваат. Така. Така? На кој начин се врши спојувањето? Преку оваа метода? Со оваа метода се врши со... Затоа што сечењето, препоставувам дека е тоа веќе... Сечењето, тоа е поедноставниот дел. Не, поедноставниот, но истите инструменти се користат и за сечење. Аха. Значи, она што нормално би го правеле како отворената хирургија на друг начин, но дека го правиме со специјални инструменти кои што го возможуваат тоа. Има специјални инструменти со кои што можеме да го направиме, ние викаме анастомоза, да го сошиеме крај со крај цревото. И се до тоа се прави внатре во организмот, така да нема никаков проблем. Се користат помалку или повеќе инструменти кои при отворената хирургија се користат, модифицирани за ваков начин на употреба. Но кога сме веќе кај дебелото цево, би сакал да кажам една работа која што е многу важна за пациентите, бидејќи знаете дека секој еден човек, нарочно кога има проблем со карцином на дебелото цево во пониските делови на дебелото цево, поблиску до анусот, основниот страф е дека после операцијата ќе заврши со евентуално со така наречена кеса или анус претер. Кога се оперира лапароскопски, можностите да не се употреби анус претер, осем за најниските тумори кои што се на 1, 2, 3 сантиметри од долу е максимална и многу поголема да заврши со континуитетна така наречена анастомоза, односно да си оди нормално поголема нужда како пред тоа, бидејќи самата операција дава можност да се симнеме многу доле, а при тоа да ги сочуваме сите структури. И тоа, а што во крајна линија... При канцер, кај во близина на анусот, може да... Да, тоа се оние состојби... Нервните завршетоци се губат. Не само нервните, него може и целиот тој апарат, кој што е свинктерен, да биде зафатен и тогаш може да нема друга шанса, но при лапароскопските процедури, многу кратно е повисока шансата да заврши пациентот со нормален анус, со што фактички тој пациент добива квалитет на живот. Психички е позадоволен,
квалитет на живот и така, затоа што сепак покрај тоа еден човек да е здрав, треба да има и квалитет на живот, односно да самиот организам е, да самиот човек е задоволен и тогаш може највеќе и да пружи во понатамошниот живот да работи, да си ги обавува своите нормални задачи, а при тоа да се осеќа многу по квалитетен сам така за себе. Е, да. Дали имаме гледачна линија? Би сакал да ги поканиме и гледачите за некој еве ако сака да ни се вклучи во разговорот, да си постави прашање до професор доктор Владимир Димов, специјалист по општа хирургија, субспецијалист по дигестивна хирургија, па еве сме тука доколку сакате да одговориме на некои од вашите прашања. Професоре, еве на пример во делот на повторно одредени видови на заболување на дебелото црево, дали само во делот на малигните заболувања или постојат и некои други видови на заболувања кои би можеле да се третираат лапароскопски? Не, секако не. Знаете, статистиката наша можеби не е толку добра, меѓутоа статистиката на пример во Америка кажува дека отприлика од 770.000 колку што годишно се прават интервенции лапароскопски во Америка на дебелото црево, отприлика околу 45% припаѓаат на заболувањата од типот на малигни заболувања или бенигни заболувања на дебелото црево, бенигни тумори мислам, а додека другите 45% се најчесто дивертикулози, други воспалителни промени како колити, како кронови болести и така, така да нарачно оваа болест што ја спомнав сега, дивертикулозата со продолжување на животот станува се поприсутна кај населението и незините компликации стануваат многу поприсутни, а тоа е кога се појавуваат како да ги, не знам како да ги кажам, како едни мјурчиња на дебелото црево, во кое што дебелото црево може да пукне, да направи абцес од околина, во околината и да ја поремети функцијата на дебелото црево. Како возраста на животната доба продолжува, така се зголемува и инциденцата, но морам да кажам дека дивертикулозата не ја среќаваме само кај многу стари луѓе, но ја среќаваме и кај многу млади луѓе. 40 годишни луѓе имаат дивертикулоза на дебелото црево. Така да секоја патологија на дебелото црево, и бенигна, и малигна, и туморска, и нетуморска, може да биде третирана. Ова е бенигна за која сега споменам. Ова за која што зборевме, сега дивертикулозата, воспалителните промени, као што се колитот, као што се кроновата болест, се бенигни заболувања. Што е со полипите? Полипите, тие, доколку се во големина што може да ги решава гастроентерологот, односно ендоскопистот, која се прави диагноза, тие може да се решаваат ендоскопски. Колоноскопција тоа беше? При колоноскопија се решаваат колоноскопски. Ако евентуално не е можно тој полип заради широка база, заради крварење, заради сомнение на малигнизираност, појава веќе на тумор во него, тогаш се оперира и лапароскопски. Иначе, тие во најголемиот дел се третираат ендоскопски. Дали полип значи преминување кон малигна фаза или тоа не значи, мора? Значи полипот не мора да задолжително да значи таа работа, но кога зависно од типот на полипот, зависно од анамнеза и така, треба да се види, но факт е дека полипите треба да се тргат. И она што да се прави, да, она што се прави во превенција кога се прават контролни колоноскопии, на пример кај луѓе што имаат оптеретено со фамилија или нормално 45 годишна возраст, тогаш тие што ќе се најдат треба да се тргнат, затоа што тие секако представуваат потенцијал. Може ли вака без преглед една индивидуа да забележи на себе дека има одредени проблеми во дебелото црево? Па, кои би биле првични симптоми? Многу тешко много може важно. Тоа така да се направи. Таму кај што имаме рано откривање, обично е без симптоматологија и обично луѓето го прават затоа што или имаат во семејството некој кој што веќе го имал тоа, па тоа веќе им ја пали црвената сијаличка па за тоа, па да прават преглед. А и во принцип, вие на пример ако одите во Америка, ако не сте направили колоноскопија, нема да ви важи, нема да ви важи осигурањето. Значи, ја барат какво осигурување? Здравственото осигурување. За да можете на одредена возраст, за да имате здравствено осигурување, вие треба сте должни да направите контролен преглед. Ако не сте го направили, ако после ви се јави нешто од тој тип, нема да ви признаат. Значи, затоа е многу важно да се прават превентивни прегледи, да се прават така наречени скрининг програми има во државите, во кои што популацијата од 45 години веќе има еднаш, зависно од тоа дали имаат оптеретеност генетска, еднаш у година, у 3 или у 5 години треба да направат колоноскопија без да имаат било каков реално проблем. Тоа е веќе едно
зголемено ниво на здравствена едукација, на здравствена свесност. Ма ние кон тоа треба да ние таму одиме, нема, ние не се разликуваме ништо, ние ги имаме и докторите, имаме и можности, имаме све, треба да се организираме и нормално се најдат некакви пари. Можете да замислите колку значи да се инвестира кај еден човек да се тргне неговиот полип ендоскопски и тој веќе да не му даде карцином во однос на тоа кога тој ќе развие карцином, ќе што имаме оперативни лекувања, ќе што имаме онкологија, ќе што има се друго, колку тоа кошта во однос на ова првобитното што е да се, тоа е сигурно односот е 100 према 1 во цената, што пак државата ја плаќа. Во право сте. Имаме гледач, ајде да го поздравиме заедно, па да го слушнеме неговото прашање. Добар ден. Добар ден. Убав ден, повелете. Вака, едно прашање до доктор. Ајде. Дали кога има наместо дрен му ставије катедра, а и кога јаде не може да оди по нужда. Оди по нужда. А има 90, на 90 години и кога оди на лекар му наплаќа за катедра, за било што за прегледи. Дали тие луѓе не се ослободени од државата? Докторе. И друго прашање. Едно, дали може да дојдам јас, сум при крај на животот, да ги продавам моите сите органи, да се одзвижам на оваа држава со што ме дигна со струја во Скопје. Ај, поздравам, Бискас, говори. Пријатно. Добро, стара не можам да одговорам на вие прашања, но предпоставувам дека има некој незадоволство кое што е, може би, повеќе системско. Кон здравството, но наистина нема прашање на кое што може да се одговори конкретно во овој случај. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Дали имаме некој на линија? Имаме уште некаде 10-12 минути до крајот на разговорот, па еве, доколку имаме некој, можеме да ве вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Да, се слушаме. Гледач од Скопје. Поздрав до вас и до докторот. Благодариме. Вака, мојата ситуација е следна. Пред 2-3 месеци ми открија со бриз во грло бактерија стрептококка пиогенес и од тогаш сум на терапија со антибиотици, орално ги примам, кои све не ги испопримав од оспени до сумамеди, до амоксиклави. И во текот на примање на терапија со антибиотици почна некои одредени болки во стомакот да ми се појавуваат, грчеви, гасови и така, маце ме насекира. Една вечер ми се случи да се разбудам од болка во близина на задникот, а не би ја рекол дека е негде во близина на анусот, али така цел задник како грч, како мускулен грч, едно 15-20 минути со болка беше, па после помина. Приметив од кога ги прекинав антибиотициве, де состојбава малце од малце се подобри, значи немам више кркорење на сревата, немам грчеви, ама малце као да не ми е тоа стомакот што ми беше, као да имам некои пецкања во стомакот, као мали некои грчеви, минимално е тоа, ама пак постои тука се присутни. Крвна слика е правена добра, освен асото ради бактеријата што ми е 2000 и кусур, други параметри се окей, правев и за крварење во столица, испитување два пати до сега, од што сум така маце подисплашен, испадна негативно. Добро, кој е вашето конкретно прашање? Па дали овие симптоми што ги набројав може да се некаква последица од антибиотиците или ова е показател за нешто посериозно што треба да се обрне внимание да се направи испитување? Благодариме да што ни се јавивте. Да. Мислам сосема е јасно кај вас. Вие сте еден од тие луѓе кои што заради други причини морал продолжително да зима антибиотици. Антибиотиците го лекуваат грлото, но затоа ја менуваат целата цревна флора, бидејќи бактериите за тие кои што се дел од цревната флора се необходни за нормална функција на дигестивниот тракт. И вие сте го нарушиле тој баланс и затоа ви се јавуваат овие проблеми. Може би не е лошо да идете до кај еден гастроентеролог да ви се препише и пробиотска терапија, за да може таа состојба да се санира колку што е можно побрзо, бидејќи тоа е причината за вашите проблеми. Не лежи таму некоја друга посериозна причина, но и ова е непријатно и треба да се
обрнем внимание на тоа како да се восстанови, пак да се направи нормална да биде црвената флора. Тоа е последица на примање на антибиотици кај многу пациенти кои што долго примаат. Колку може би нарушената црвена флора може да влијае негативно понатаму во делот на развивање на различни видови на заболувања на дебелото црево? Видете, ништо краткорочно, но долгорочно се може да биде, бидејќи со самото нарушување на црвената флора се нарушува ресорпцијата, храната место да се ресорбира и да влегува во онаа форма во која што треба останува и скапува дел во цревото и сето тоа во крајна линија некаде таму може да предизвика таква работа, но во случајов на вакво краткорочна состојба ваква предизвикана од антибиотици не може да има такви последици, не може да ја врзуваме со такви последици. Постои ли одреден начин за така наречено ајде негување на цревата, на цревната флора, за да се грижиме ние самите да имаме здрави црева, едноставно кажано? Здрава храна. Тоа е здравата храна. Од она што е здрава храна што кажуваме на пример, едно од најпознатите и најблагопријатни субстанции за дигестивниот тракт е масленовиот зејтин. Масленовиот зејтин е она што е порано кога не знаеле зашто, но знаеле дека дава подобрување во старите времења, го взимали и како лек масленовиот зејтин. Така да варената храна, визави ова брзо спремана храна, печена, пржена и така, тоа се главните некои нешта полуобработено овошје, зеленчук. Тие исто така, мислам, во домашни услови полуобработено. Да. Тоа се здрави храни кои што апсолутно влијаат благопријатно на дигестивниот тракт. Имам слушното за трицита? Да, и тоа со кисело некој ги спремаат, ги прават. Да, и значи има многу субстанции кои што и храна нормална, која што нормална зима, која што има такво дејство врз дигестивниот тракт. И затоа храната, викаме, внесувањето на здрава храна е внесување на здравје заради таа работа. Да. Вие сте професор, вашето работно искуство е интернационално, не само во Македонија. Долги години, ако не се лажам, предсена клиника, овде во Скопје. Да. Така? Да. Дел сте и во Турција. Да. Во каде? Во Турција бев на Чапа универзитетот. И еден дел од времето го поминував на така наречената Алман Хастанас или Германска болница, но главно ангажманот беше на универзитетот. Во делот на теоретскиот дел? Не, практичен и теоретски, да. Многу од тие колеги со кои што таму сме работели и сега работа. Турција се гледаме, контактираме. Турција, други земји? Турција, потоа во Бугарија, во Токуда болницата, која што сега е Аджибадем, дел од Аджибадем системот, и потоа во Црна Гора. Сега сте дел од тимот на Аджибадем. Аджибадем системот во Скопје. Да. Колку од сите овие места каде што имате работено, функционирано, начинот, не знам, на действување, на влијање, на медицинска едукација, работа со пациенти, едукација, разговори, третмани, интервенции, колку тамо се разликува со овде, каде сме ние, каде грешиме? Имаше една песна за кога. Видете, секоја земја има своји специфики, но бидејќи се тие сите земји во регионот на некаков начин, тука, да, во затоа регион, е... сите тие помалку или повеќе се судираат со истите проблеми кои што ние имаме. Патологијата е релативно слична и таму и овдека, но главните разлики се во делот на оноа колку е една држава во состојба да инвестира во здравјето. Значи, кога споредувате држави, не ги споредувате према тоа колку имаат население, него колку имаат по глава на еден жител пари кои што ги вложуваат во здравјето. Бидејќи се до тоа е врзано со пари, не за да се взимаат пари, него за да може да се обезбеди инфраструктурата, за да може да се едуцираат луѓе, да може да се купи опрема, да може да се обезбедат современи лекови и така да се до тоа требаат пари. Така да во еден момент ќе имате една држава која што има 2 милиона жители, која е многу слична за некоја која што има 50 милиона, а не со следната која што има милион или 2 милиона, затоа што тоа зависи од прилика од тоа. Вложувањето во здравството е перманентна работа, перманентно е поголемо за секоја година и тоа е еден од реалните проблеми во здравството, бидејќи особено новите технологии и новите лекарства,
Огромни средства поверуваат. Да, и медицината е една жива материја која постојано е во... И бара постојано. Вие не можете денеска да имате современа медицина и после тоа не инвестирате веќе во развој, за 5 години веќе останете позади. Да, па ништо толку. Ние имавме еден добар старт. Стартот ни беше од бивша Југославија, кој што требаше да го задржиме, да продолжиме нагоре. И ако се вратите малку во земјите кои што се тие од бивша Југославија, ќе видите дека не сите исто продолжија во трендот во кој што беа. Дел го задржаа трендот, дел заостана, дел се да. Така се одржуваат на некој начин, но во крајна линија ова е причината за таа работа. Професоре, за крај само 20 секунди да упатите еден совет или апел до гледачите. Во делот на овој третман. Во делот на овој третман е дека пациентите би требало на вистина кога ќе почувствуваат дека нешто не е во ред, ќе треба да се јават на преглед и да побараат помош. Тие кои што тоа не значи дека е нешто страшно, тоа не значи да се направи преглед. Но тоа треба да го каже тој што е квалификуван за таа работа. Треба оние кои што се како семејство поопторетени, треба порано да се ги прават превентивните прегледи, а постои и така наречен тој тест на крварење, кој што е многу добар тест и кога практично би се употребувал тој така наречен окултен тест, каде што во столицата се бараат микроскопски примеси на крв, ако практично се применува, тој може да биде многу лесен за изведување и многу показен за да рано се откриваат. Но оваа работа треба да се работи на начин на подигање на општествената свест, кое што ние сега ова и го правиме во моментот, за да може пациентот порано да побара помош. А другото, околу третманот, дијагноза и тоа, тоа ќе го направат професионалци. За лапароскопскиот третман на карцином на дебело црево во денешната Телма амбуланта зборувавме со професор доктор Владимир Димов, специјалист по општа хирургија и субспецијалист по дигестивна хирургија. Ми беше големо задоволство. Благодарам и на мене. Добро се поминавте. Супер. Супер. Што ме така, ќе се видиме повторно, се разбира и во некоја следна прилика, се со цел да ги едуцираме нашите гледачи. А почитувани ви благодариме за тоа што бевте денеска заедно со нас. Не заборавајте, чувајте си го здравијето и останете понатаму на Телма.